Традиционално на овој празник во Македонија се доделуваат награди, се одржуваат концерти и културни настани. Во Охрид, градот лулка на словенската писменост и култура, традиционално се одржуваат повеќе свечености. Централната свеченост за одбележување на денот на сесловенските просветители во организација на општината започнува пред споменикот Свети Кирил и Методи во Скопје. Бројни граѓани, просветни, културни дејци, ученици и представници на јавниот и политичкиот живот од општината доаѓаат да дадат почет преку полагање на цвеќе на споменикот. Од 60-тите години на минатиот век, овој празник традиционално секоја година се одбележува во Рим, во посета на државната и црковната делегација од Македонија, која се поклонува пред гробот на сесловенскиот просветител Свети Кирил во црквата Сан Клименте. Светите браќа Кирил и Методи се основоположници на словенската писменост и литература и се заслужни за културниот развој на сите словенски народи. За постариот брат Методи многу малку се знае. Не се знае дури ниту неговото крстено име, а името Методи е добиено во монаштвото. Се знае дека завршил на високи школи во Константинопол, дека во младоста избрал воената служба и 10 години бил управител на словенското книжество во Македонија, што било под власта на византискиот император, и дека таму го напишале своето дело Закон, судски људим. Но е напишал оваа служба и заминал во манастирот на планината Олимп, каде што се закалугерил. Подоцна во овој манастир дошол и неговиот помал брат Константин, со кого заедно учествувале во две значајни мисии – Хазарската и Моравската. Бидејќи Кирил се истакнал со познавање на црковните, но и на световните прашања, на 24 годишна возраст од страна на византискиот двор бил истеран од арапската мисија кај саранците, која што имала државно-политички и религиозен карактер. Со сарацените водел полемики по повеќе верски прашања, а се запознал и со нивниот живот и обичаите. По големите напори, Кирил починал во Рим февруари 869 година на голема жалост на брат му Методи и неговите ученици. Тука бил погребан, така што и денес неговите мошти почиваат во Рим во црквата Свети Климент. 2,5 години Методи заминал во затвор, а по ослободувањето на директната интервенција на папата морал постојано да оди во Рим и Цариград да се правда од клевети и да реферира за постигнатите резултати. Чувствувајќи го својот крај, во 884 година зел со себе 20 ученици брзописци и за 6 месеци ја превел целата Библија на словенски јазик. Починал на 19 април 885 година и бил погребан во Моравската престолнина. По смртта на Методи, неговите ученици останале без заштита. Германските свештеници со нив жестоко се пресметале. На гораст му се губи трагата. Некои од учениците биле предадени како робови, други протирани преку Дунав на југ. Меѓу овие сите биле и Свети Климент и Наум Охридски, кои делото на своите учители со голема страст и знаење го продолжиле на брегот на Охридското езеро во древниот град Охрид.